Благодариме на Ивана, а ние веќе ја имаме Бела која што е на линк ова утро, е на терен во овој петок и ќе ни каже нешто повеќе за тоа како дигиталниот простор влијае врз општествените промени. Бела, добро утро. Добро утро, Суза. Да, драго ми е што се гледаме и ова утро со нашите гледачи. Да, ако некогаш социјалните мрежи беа простор каде што го поминувавме слободното време со цел за комуникација, со цел за вмрежување, запознавање, забава, информација и поминување на убаво слободно време, денес истиот тој простор всушност представува само рефлексија на зачестена токсичност. Како всушност од таа зачестена токсичност да не дозволиме и да станеме попаметни, да не дозволиме да се опијаниме од лажните информации, од дезинформации, лажни вести, од сите оние недолични содржини и говор на омраза кои што постојано се пласира во виртуелниот свет. Одговори и совети токму на оваа тема во продолжение бараме од професор доктор Јасмина Миронски, новинар и публицист. Драго ми е и благодарам што ве имаме во Добро утро секој утро. Добро утро, драго ми е и мене. Професорке, за почеток ќе ве цитирам во една прилика, во едно интервју, ќе речете историски гледано новинарството се менувало според промените во општеството. Се менувало и се адаптирало на тој начин. Денес, во време на дигитална ера, социјалните мрежи премногу го променија она стандардно новинарство, но не и само новинарството. Социјалните мрежи стана една моќна алатка за манипулација. На кој начин социјалните мрежи, односно на кој начин виртуелниот свет го менува општеството, односно влијае врз општествените промени? На многу начини и на огромен начин. Значи, новите технологии, новата динамика, новиот 21 век кој го живееме, ни донесе навистина едни позитивни, прогресивни промени, неверојатен технолошки развој, кој го услови и развојот и на новинарството и на развојот на различните видови медии, веќе мултимедии, бидејќи се оди во паралелно и збор, и слика, и звук. Но од друга страна донесе и ризици и опасности. Зошто? Значи, затоа што често се забораваме, ние сите станавме некако новинарството го окупираше светот. И ние сите станавме и оние што не се новинари, ние сме, но и граѓаните, што е добро, стана на некој начин новинари. Тоа е позитивно. Но не е позитивно што се забораваме. Знаете, кога ќе седнете дома и пишувате нешто на Facebook или зборувате или на YouTube, имаме секакви ситуации, баш и деновиве се соочуваме со различни ситуации во државава, некој што рекол, како рекол, за и против, осуда и треба или не треба, ние мораме сите да бидеме свесни дека се што ќе кажеме на социјалните медиуми практично представува јавно и јасно искажан збор. Тоа не е муабет кој си го правиме дома со другарите и другарките и ние за тоа имаме одговорност. Значи, треба да се замислиме што и како говориме, на кој начин зборуваме, затоа и по социјалните медиуми имаме толку многу и вулгаризми, говор на омраза, непријатности, напади, хајки, значи се оди од една во друга крајност. Сето тоа сметам дека ќе повторам, уште еднашка не е добро. Каде е решението и перспективата, тоа е прашање на кое, за жал, се уште нема одговор и тоа на светско ниво. Тоа е еден глобален проблем со кој се соочува воопшто светот на комуникациите, имајќи предвид дека, како точно вие што кажавте во воведот, општествените состојби и технологиите го менуваат новинарството и ние сега сме во еден процес, во еден период кога повторно новинарството се менуваат и комуникациите, ние секој ден имаме нови видови на комуникации, каде сето тоа ќе не одведе и како тоа и дали може и колку треба да се регулира е навистина едно големо прашање за кое треба една сериозна, посеопфатна истражување и анализа и вклучување на повеќе субјекти во едно општество. Да, впрочем ми го начнавте и второто прашање кое го има во главата, како дозволивме да се случува таква една неконтролирана говорна омраза, зборуваме во виртуелниот свет. Кои се првите чекори кои што треба да ги превземеме сите ние и како индивидуи за да го спречиме тоа?
Она што го реков, мислам дека луѓето се забораваат, дека едноставно си мислат дека зборуваат дома, си коментираат како што би коментирале дома, а тоа не е исто. Не се свесни дека коментирајќи на социјалните медиуми повлекуваат огромен број следбеници, повлекуваат, едноставно пропагираат нешто, значи влијаат, инфлуенсери стануваат, влијаат врз она што се случува во јавноста. Како и што, мислам дека еве баш она што и деновиве се говори многу, имаше и конференција вчера една на таа тема, како да се воведе медиумската писменост, таа е веќе дел од некои образовни процеси во државата, но како да биде се повеќе инкорпорирана во различни предмети, како да биде дел на универзитетите, зошто сметам дека е потребна медиумската писменост, затоа што знаете, некаде во светот е веќе доста развиена, во програмите на УНЕСКО што од 70-тите, 80-тите години е длабоко навлезена и по сите мислам како нивни препораки. Кај нас еве последниве години преку IREX, USAID и Институтот за комуникацијски студии навлегува, особено на високите образовни институции. И зошто? Затоа што со медиумската писменост луѓето учат, значи тоа не подразбира да ги описменуваме новинарите како што некој толкува, туку луѓето учат како критички да размислуваат. Значи не се што ќе прочитаат на социјалните медиуми веднаш да го земат, тоа е супер, ова е точно, ова не чини, ова чини, овие се топ, овие се за никаде, значи го шеруваат, нели го споделуваат истата секунда, практично прават едно огромно влијание на тој начин, веста достапна и пристапна на секаде и до секого. 24 часа сме преплавени од информации и вести, од кои најголем број се невистините и се дезинформации. И, значи, ете, тоа би била првичната препорака. Не би навлегувала во она што се регулативи, затоа што тука е тоа и многу опасен терен. Од една страна, како да забраните? Мислам, слободата на говорот е нешто што е врв во секое, нели, добро демократско граѓанско општество. Од друга страна, пак преголемата, очигледно, слобода на изразување не значи дека треба ние да влегуваме сега во некоја анархија и да имаме расправи за се и се што, значи, од најосновни работи што се не читам, нели, по социјалните медиуми, не само јас, сите ние, на еден многу примитивен начин и јазик. Значи, луѓето, младите, но и повозрасните, треба да учат критички да размислуваат, да се запрашаат, чекај, што е ова, точно ли е, не ли е, кој го испраќа, со каква цел, кој изворот на информации, уште некој ли го објавил, како јас го разбирам, како го разбира некој друг. Едноставно да умееме да размислуваме, да мислиме, анализираме, да ги вреднуваме пораките, нели, кои стигаат до нас, дали се добри, лоши и дали треба да ги прифатиме или не. Очигледно не сме медиумски писмени, а треба многу да работиме да станеме медиумски освестени за да знаеме како да се однесуваме во тој виртуелен свет. Влијанието на инфлуенсерите, јутуберите, тиктокерите во последно време може би кај нас помалку застапени, но сепак застапени. Тие се посебно влијание имаат врз младите, врз помладата популација. Ке се согласите со мене дека тие бројки на прегледи кои што ги имаат на вистина имаат широко влијание и врз целото општество. Како вие ќе го окарактеризирате постоењето и действувањето на овие профили? Прво мислам дека е, нели, тоа многу модерно, тренди, дел од едно време, како што рековме, современо, ново, време на виртуелен свет, тоа среќа или несреќа ни се западна и ние да сме дел од него. Реков, уште ќе повторам, нели, с некои работи мораме да ги повторуваме, носи многу позитивни работи, но и многу опасни. Особено со инфлуенсерите е тоа опасна работа и појавата на тиктокот кој има плюс и минус, нели, но има и појава на смртни случаи кај деца. Тие се толку фокусирани децата, особено ние младите што следат некои од тие профили или некои дали инфлуенсери, дали тикток, што и да е некаков социјален медиум од тој вид. Значи тоа е толку тие воопшто не сакаат да разговараат со вас. Тие се така силно и страшно убедени дека се во право, значи влијанието е огромно. И не само што е огромно, по мене влијанието е застрашувачко.
бидејќи тие деца од толку мали, па на некоја нели посериозна возраст, како веќе млади девојки или момци, па имавме случај скоро тука, нели, кога една девојка се обиде на железничката станица, одвеживе глава излечена или да нешто биде интересна, се качи на воз, ако не се лажам, па струја и ја погоди и така натаму. Значи, секакви случаи. Во Србија имаме умирање на девојче која, нели, инфлуенсерката велела кој ќе издржи најмалку најдолго да не дише, нели, затнете го носот, некои такви будалаштини, да тоа и сега повторно како нив да ги ставиме, тие се популарни, ако вие на нив им забраните нешто, тоа би била страшна реакција. Значи повторно се навраќам дека мора младите од најмали нозе да се учат да размислуваат со своја глава, нели, ако некој им рече скокни од камениот мост во реката Вардар, да рече чекаме како ќе скокам, ќе се удавам. Не размислуваат. Примаат се здраво за готово заради популарност, заради тоа што така се спакувани вестите, видеата, нели, таа мултимедијалност, наџиџана, направена со сите нишани што се вели, и тие едноставно збунети се. И тие толку многу подпаѓаат под влијание на тие инфлуенсери, што е многу опасно. Пред се за нив, но исто така и за општеството. Или може општеството и ете видни звучни имиња како вас кои што имаат познавање за оваа област да ги едуцираат токму овие инфлуенсери и јутубери и токму тие да ги адаптираме за да влијаат на паметен начин врз младите. Па тоа е добра една позитивна идеја, затоа што сметам дека сите треба да се образуваат, значи медиумски да станат писмени, и децата и родителите. Тоа е многу важно, затоа што прво треба родителот да е освестен, инфлуенсерите, новинарите, значи тоа не е нешто што можете да го крстите како сакате, дали ќе се вика медиумска писменост или ќе биде инкорпорирано во некаков друг предмет, уште од предшколска возраст па до, нели, до пензионирање, оти работите и се менуваат, се појавуваат нови видови на медиуми, нови изрази, нови терминологии, луѓето учиме, нели, до крајот на својот живот. Треба да бидеме во чекор со времето и писменоста е важна и кај сите генерации, всушност, кога се работи виртуелниот свет. Професорке, благодарам за отстапеното време, верувам дека бевме корисни за нашите гледачи ова утро. Ви благодарам и на вас, пријатно. Да, со овој разговор се надевам дека ја разбудивме повеќе свеста и денеска кога ќе седнете на телефон и да ќе влезете во тој виртуелен свет, ќе бидете многу повнимателни. Останете понатаму со Алфа.